Физика за 8 одделение, графикони, изминат пат, време. Да повториме. Промената на положбата на едно тело во однос на другите тела се вика механичко движење. Линијата што ги поврзува местата низ кои телата минуваат, при движењето се вика траекторија или патека. Во зависност од формата на патеката, движењата можат да бидат праволиниски и криволиниски. Должината на патеката што ја изминува телото за определено време се вика изминат пат. Патот можеме да го представиме во математичка форма, табеларно и графички. Да видиме како изгледа тоа. Например, дадено ни е движењето на едно тело и е зададено со равенката S да е еднакво на 5t, каде координатите се изразени во метри, а времето во секунди. Представи го истото движење табеларно и графички. За да го представам табеларно, ќе направам една табела од неколку колумни и две редици. Во првата редица ќе го ставам времето во секунди и ќе обележам 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и така натаму. Во другата редица ќе го ставам патот кој што е искажан во метри, а вредностите што треба да внесам ќе морам да ги пресметам. А како? Според дадената равенка. S е еднакво на 5t. Ако t е 0, S е еднакво на 5 по 0. 5 по 0 е 0, па пишувам под нулата секунди 0 метри. Потоа одам во втората колумна. Ако времето е 1 секунда, 5 по 1 е 5. Значи за 1 секунда телото ќе помине 5 метри. Потоа одам на 2 секунди. 5 по 2 е 10. 3 по 5 15 и така натаму. Сега кога ја нацртав оваа табела и кога ја пополнив, многу лесно можам да конструирам и еден графикон на ова движење. На оската на времето ќе одредам должина на одсечка која што ќе ми представува 1 секунда. Се решив тоа да бидат одсечки со должина од 1,5 cm и нанесов 7 такви одсечки. Додека на оската за патот, односно на Y оската, ги нанесов одсечките и секоја одсечка ќе биде со должина од 1 cm, а секој тој 1 cm ќе ми ја представува должината на патот од 5 метри. И сега ја препишувам табелата, само што сега ќе ја представувам графички. Имам 0 секунди, 0 метри. Тоа е самиот координатен почеток. Потоа имам 1 секунда, 5 метри. Од единицата ќе повлечам права паралелна, од 5 исто така паралелна права, таму каде што ќе се пресечат ќе обележам точка. Потоа 2 секунди, 10. Таму каде што ќе се пресечат овие прави, таму ќе обележам точка. Потоа од 3 влечам паралелна права, од 15 влечам паралелна права, таму каде што се пресечат ќе обележам точка. И на крај ќе повлечам една права која што ќе минува низ координатниот почеток и низ сите исцртани точки. Тоа ќе биде графикон на движењето кој што е зададен со ова равенка S да е еднакво на 5t. Сега ќе се подсетиме што сте учеле по математика во 7 одделение. Ќе отидеме во учебник на страна 235, задача 1. На дадениот график е представено патување на еден воз. Под А. Колкаво растојание поминал возот во првиот дел од патувањето. Под Б. На графикот се гледа запирање на некоја станица. Колку минути стоел возот? Колку вкупно време траело патувањето од почеток до крај?
Колкаво е вкупното растојание што го поминува возот? Кога возот патува најбрзо, објасни го твојот одговор. Ако го изанализираме графикот на ова движење, ќе видиме дека под барањата А, Б, В и Г дури нема потреба од никакво сметање, се можеме да прочитаме од графикот, а додека под Д имаме неколку опции, или да се снајдеме да прочитаме, или да пресметаме и да дадеме конечниот одговор. Па ќе одиме да решаваме едно по едно. Одиме под А. Колкаво растојание изминал возот во првиот дел од патувањето? Како што забележавте, на оската за времето имаме часови и се решив дека 1 час да ми биде представен со 4 центиметри. А на оската за патот е даден во километри и тука исто така одредив 4 центиметри да ми представуваат 100 километри. И сега го наблюдувам движењето и забележувам дека во првиот дел движењето траело 1 час. За тој 1 час телото поминало пат представено во графикон од 3 центиметри. Значи 3 четвртини. 3 четвртини од 100 е 75. Значи телото поминало 75 километри. Значи можам да пресметам, да подкрепам со сметањето, а можам да прочитам и директно од графиконот. Под Б. На графикот се гледа запирање на некоја станица. Колку минути стоел возот? Гледаме дека времето е дадено во часови. Што значи тоа? Периодот кој што возот стоел на станицата ќе треба да го искажеме во минути, а не во часови. Значи ќе треба да знаеме и да претвориме часови во минути. Гледаме дека возот во вториот дел од патувањето всушност стоел на станицата, зашто рековме кога во координатниот систем ќе добиеме некоја одсечка која што е паралелна со оската на времето, дека всушност тоа е тој период кога телото при своето движење мирува. Колку време мирувало? Тука имаме повторно 1, 2, 3 центиметри, 3 од 4, значи 3 четвртини од часот. Знаеме дека 1 час има 60 минути. 3 четвртини од 60 се 45 минути. Тоа го прочитуваме и запишуваме. Тоа е барањето под Б. Одиме следното. Под В. Колку вкупно време траело патувањето од почеток до крај? Самиот почеток е почеток на координатниот систем и ја гледаме последната точка, влечеме права кон оската на времето, забележуваме дека ја сече на 2 центиметри. Избројуваме цели часови, а 2 центиметри се всушност половина од 1 час кој што сме го обележале во овој координатен систем. Тоа можеме да го запишеме на овој начин 3 часа и 30 минути или можеме да запишеме 3,5 часа или па можеме и овие 3 часа да претвориме во минути, па ќе имаме 3 по 60, 180 и овие 30, 210 минути. Значи, како и да се решиме, зашто во самата задача во барањето не е дадено во која единица мерка да биде искажано решението, па ние сме тие што ќе се решиме како ќе биде пресметано. Одиме сега под Г. Колкаво е вкупното растојание што го поминува возот? Последната точка влечеме права до оската на патот и гледаме дека ја сече 1 центиметар над 200. Зашто рековме дека 4 центиметри
ни означуваат 100 метри. 1 центиметар ќе биде 1/4 од 100. 1/4 од 100 е 25. Имаме две цели одсечки по 100, тоа е 200, и овие 25, тоа е 225 километри, и тоа и го запишуваме. И ми останува уште да пресметаме кога возот патува најбрзо и да го објасниме нашиот одговор. Можеме да пресметаме знаејќи дека брзината е еднаква на количникот од патот и времето. Лесно е да прочитаме колку изнесувал патот, колку изнесувало времето и да поделиме и ќе ја добиеме вредноста на брзината, а можеме исто така да повлечеме прави, односно да ги продолжиме овие одсечки од секој дел, од секоја делница од патот и да видиме каков агол градат со оската на времето, односно со позитивниот дел од оската. И ако овој агол го обележам со 1, тоа е за последниот или четвртиот дел од патот. Ако за првиот дел од патот веќе почнува од координатниот почеток и гради некаков агол, тоа е овој агол. И спуштам ова одсечка што е третиот дел од движењето до оската на времето и гледам дека овој агол е најголем. Значи, за V4 е најмал, па V1 е нешто поголем, а V3 е најголем. И според аглите можам да утврдам и да тврдам дека во третиот дел од ова патека или од движењето на возот се движел со најголема брзина. Истото тоа го докажав и со пресметките, со сметањето. Значи, во првиот дел добив дека S врз T, значи овие 75 врз 1 час, добив дека се работи за 75 км на час. Во вториот дел оска која што е паралелна со оската на времето, реков дека во тој дел брзината е 0, зашто телото мирува. Во третиот дел имам 125 км врз 1 час, толку траело движењето, тоа е 125 км на час. И во четвртиот дел 20 км врз 0,75 часа и добив дека во тој дел телото се движело со 26,67 км на час. Значи, возот патува најбрзо во третиот дел од патот. Ќе го разгледаме движењето на едно тело, односно на една материјална точка, и истото движење ќе го представиме во графиконот пат-време. Па да почнеме. Гледаме точката се движи, доаѓа до 6 метри, малку стои, а потоа се враќа назад. Истото тоа се исцртува и во графиконот. Па можеме да прочитаме. На оската на времето ќе прочитаме дека движењето траело 12 секунди. Дека во првиот дел од патот телото изминало 6 метри за 3 секунди. Потоа наредните 3 секунди телото мирувало, а наредните 6 секунди се движело и изминало повторно пат од 12 метри. Ако ги собереме патиштата во првиот и во вториот дел, ќе добиеме дека и должината на патот изнесува 12 метри. Да видиме сега како GeoGebra го опишала овој пат. Вели дека во првиот дел од патот телото се движило со 2 метри во секунда, потоа 3 секунди дека мирувало и во третиот дел дека се движело со минус 1 метар во секунда. Ова минус ни кажува дека се работи, односно телото се движело во спротивна насока на она со која што се движело во првиот дел од патот. Позната ни е и брзината, сме ја учеле, и сега ќе ја напишеме и равенката и ќе пресметаме да видиме дали тоа што е напишано и е точно. Знаеме дека брзината ја обележуваме со мала буква В, а кажавме дека В е еднакво на S врз T. Односно дека брзината е количник помеѓу патот и времето. Па во првиот дел
патот е 6 метри, а времето е 3 секунди. 6 делено на 3 е 2 и добиваме дека брзината во првиот дел од патот е 2 метри во секунда. Додека во вториот дел од патот имаме повторно должината на патот од 6 метри, а времето за кое што се изминати тие 6 метри е 6 секунди. 6 делено на 6 е 1 метар во секунда, а реков веќе овој минус е затоа што телото се движело во спротивна насока. Да видиме и дополнителни објаснувања. Единицата мерка во која што е искажано движењето е метар во секунда. Должината на патот е 12 метри, а додека финалната цел на движењето било да се врати повторно во првобитната положба, односно на 0 метри. Тука имаме еден QR код кој што ќе ве однесе на GeoGebra. Можете да прочитате готови координатни системи, графикони, а можете исто така и самите вие да си креирате и да конструирате нешто.